Министерството за образование и наука денес го објави конкурсот за стипендии за редовни студенти за студиската 2015-2016 година, запишани на додипломски студии од прв циклус на јавните и приватните универзитети и високообразовни установи во Република Македонија. Имено, според конкурсот, Министерството ќе додели вкупно 2905 стипендии распоредени во три групи. Висината на стипендијата за прва група стипендии за студенти од социјални категории изнесува 3300 денари месечно за 9 месеци во текот на студиската година, а вакви стипендии ќе бидат доделени на 1500 студенти од социјални категории. Во втората група ќе бидат доделени 630 стипендии. Висината на стипендијата за втора група стипендии за студенти кои постигнале особено висок успех во учењето и просечен успех до тековно запишаната студиска година на техничките факултети и медицинските науки од најмалку 8,5 просек, а за студентите на факултетите од општествените науки и на факултетите од уметностите да имаат постигнато најмалку 9 просечен успех, изнесува 4400 денари месечно за 9 месеци во текот на студиската година. Во оваа група ќе бидат доделени 590 стипендии. Висината на стипендијата за втора група стипендии за студенти кои постигнале особено висок успех во учењето од најмалку 9 просек на студиските програми по информатика изнесува 6050 денари месечно за 9 месеци во текот на студиската година и вакви стипендии ќе бидат доделени 40. Висината на стипендијата за трета група стипендии за студенти запишани на студиски програми од научните подрачја на природно-математичките, техничко-технолошките, биотехничките и медицинските науки изнесува 3300 денари месечно за 9 месеци во текот на студиската година. Во оваа група ќе бидат доделени 650 стипендии, од кои 620 за студенти запишани на додипломски студии од прв циклус на јавните универзитети и високообразовни установи и 30 стипендии за студенти кои студираат на приватните универзитети. Право на стипендија имаат студентите запишани на додипломски студии од прв циклус, кои студираат на јавните и приватните универзитети и високообразовни установи во државава и кои се редовни студенти, да не повторувале година во текот на студирањето, да не се корисници на стипендија од други установи, институции или компании и да се државјани на Република Македонија. Рокот за пријавување е до 15 декември 2015, а списокот на кандидати на кои им се доделува стипендијата ќе биде објавен на 30 декември 2015 година на интернет порталот stipendi.mon.gov.mk.